Продолжуваме со комисијата од вчера, уствари од петокот. Точка број 5, одлука за измена и дополнување на одлуката за утврдување на висина на надоместок за користење на земјиште во општа употреба за поставена урбана опрема и поставување на урбана опрема за која не може да се наплаќа комунална такса на територија на општина Битола. Игор ни е претставник од општина, повели, Игор. Е основа за продолжување. Ќе ве молам некој надвор да му рече да се потивки, оти има комисија. Оваа одлука е основа за склучување на анекс договори за продолжување на рокот на важноста на основните договори за користење на земјиштето во општа употреба за поставената урбана опрема за период од една година. Претходно и лани имаше и во 2018, тоеш на две години. Значи, само создаваме основа за да се склучат анекси со тие корисници на земјиштето кои ги исполнуваат условите од основната одлука и основните договори кои што ги имаат склучено со општина Битола, дали тие, дали нивните правни претходници. И само со тие што ќе ги исполнуваат условите би се склучиле анекси. Исполнување на условите според кои имаат потпишано договори, значи така? Да. Благодарам. Прашања? Повелете, Крлевски. Кратко само, бидејќи спомнавте и две години претходно и сега, чекаме да истечат договорите. Мислам, ако некој пример не ги исполнува, зошто да носиме одлуки за анекс, па и претходните две години и сега и во иднина, мислам, имаме некоја законска пречка или мора така да биде едноставно? Значи, договорите важат до 30.6, односно до 1.7 сега, и затоа пред да истече нивната важност ја предлагаме оваа одлука. Во одлуката се дава можност да се склучат анекси, меѓутоа, како што можете да видите во член 3, е дефинирано кои корисници можат да склучат анекс. Значи, само тие што ќе ги исполнат условите, а тоа ќе си се утврдува за секој поединечен предмет, односно договор поединечен. Благодарам. Прашања? Нема. Благодарам, Игор. Со тоа ја затворам Комисијата за финансии и буџет. И можеме да преминиме на новата, согласно член 30. А, да гласаме. Кој е за? Ве молам да крени рака. Четири за. Благодарам. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, седница на Комисија за финансии и буџет на Советот на Општина Битола, 20.6.2022 година, со предложен дневен ред. Точка број 1, одлука за давање на согласност на намена на проектот инфраструктура за пристап до земјоделско земјиште од село Логоварди до село Оптичари, Општина Битола. Точка број 2, одлука за утврдување на приоритет на проект инфраструктура за пристап до земјоделско земјиште од село Логоварди до село Оптичари и точка број 3, одлука за давање во закуп со надоместок на недвижни ствари во сопственост на Општина Битола со електронско јавно наддавање. Кој е за ваквиот дневен ред, ве молам да крени рака. Овие точки ќе одат дополнителни на седница утре. Имаме претставници од општина, Венцо, повели. Благодарам. Во врска со јавниот повик кој го објави Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој за 2022 година, имаме мерка 124 која се однесува на инфраструктура за пристап до земјоделско земјиште. Значи, овој јавен повик е стандарден, скоро секоја година го има. Сме имале за во 2018, 21-ва и за да учествуваме на овој јавен повик, обврска е да имаме донесено одлука за утврдување на приоритетот на проектот и одлука за согласност на намената на проектот, а како што рековте, проектот се однесува за изработка на инфраструктура за пристап до земјоделско земјиште од село Логоварди до село Оптичари. Тоа е еден пат кој е во многу лоша состојба, во должина околу 3500 метри и кој мораме да го поправиме за да можат земјоделците да одат до своите ниви, доколку, се разбира, ни дадат средства од агенцијата. Толку во се имам сега. Благодарам. Прашања? Доколку немате прашања, и за прва и за втора точка беше ова, така? Преминуваме на точка број 3. Горан, повели. Добар ден и од мене. Значи, оваа одлука за давање во закуп со надоместок на недвижни ствари со електронско јавно надавање. Се издаваат киоците на шеталиште и неколку објекти кои се во сопственост на општина Битола, прилог се во одлуката. Материјал ќе добиеме, така? Одлуката е пуштена. Испратена? Да, да. Добро. Испратена. Благодарам. Прашања? Доколку немате прашања, можеме да преминиме на гласање. Благодарам, Горан. Точка број 1, одлука за давање на согласност на намена на проектот инфраструктура на пристап до земјоделско земјиште од село Логоварди до село Оптичари, општина Битола. Кој е за, ве молам да крени рака. Четири за. Точка број 2, одлука за утврдување на приоритет на проект инфраструктура за пристап до земјоделско земјиште од село Логоварди до село Оптичари. Кој е за, ве молам да крени рака. Четири за. И точка број 3, одлука за давање во закуп со надоместок на недвижни ствари во сопственост на општина Битола со електронско јавно наддавање. Кој е за, ве молам да крени рака. Четири за. Ви благодарам, со тоа ја затворам Комисијата за финансии и буџет.